Па јас би сакала моето спортско пензионирање да биде кога екипата на Астибо Штип ќе заигра на европско ниво. Се надевам тоа ќе биде брзо. Но не е факт дека ако убрзо време не заигра Астибо на европско ниво, дека јас ќе играм до крај. Сакам да оставам и простор на помалите играчи, кои што сега се пионерки, за некој период кога ќе бидат подобри. Сакам тие да ме наследат мене, да играат тие на моето место. Кога ќе ми заврши мојата играчка кариера, еве сега веќе се трудам да бидам тренер. Земав лиценција за од прва, втора и трета категорија. Значи, сега можам да водам и екипа во Суперлига. Моментално ја водам пионерската лига на Астибо.